I potla predložila penio selim i veli wa inna su'al khuluqi la yufsidu al'amala kama yufsidu al-khallu al-asl. Hadis dobar. Veli penio selim i znajte, znaj gova. Loši od moral, loši od odnesuvanje, rasipanosta, nečovečnosta, ги расипува добрите дела, како што оцетот го расипува медот. Хадис добар. Види, човек може да направи добро дело. Човек може да подари садака. Човек може да искланя джума. Човек може да оди на джилак. Човек може да и направи работа. Ама дали може ови работи да ги задржи? Колку има луѓе што направи джилак? Ми не гледаме дека ти сад джилак. Колку има луѓе поделене садака? Веднаш што во кафана се пофалили и го расипале тоа дело. Колку има луѓе што направиле нешто, меѓутоа не го имаат. Зошто? Навистина, нивното лошо однесување, нивниот неморален однос, вели пејам се нема иннесу ла хулука, расипаниот морал ги расипува добрите дела, како што оцетот го расипува мене. Како што оцет, го расипува мед. Така и твоето лошо однесување ти го расипува.